Освен здравјето на луѓето, коронавирусот силно ја погоди и економијата. Се затвораат фирми, се отпуштаат работници. Во услови на пораст на невработеноста, добредојдени се можностите кои се нудат преку активните државни мерки. Една таква е самовработување со кредитирање. Во Центарот за вработување во Гостивар во тек е пријавување за ваков вид на поддршка за невработените. Сумата што може да се добие за отворање на сопствен бизнис се движи од 5 до 30.000 евра. Сите невработени лица кои сакат да аплицираат за оваа мерка и да користат средства од Влада на Република Македонија, кредит со 1% годишна камата, се една година и пол грејс период, значи првиве години не враќаш ништо, после за 5 години, 5 и пол години се враќа со рати. Значи, за еден кандидат кој сака да аплицира во оваа мерка, може да користи од 5.000 до 10.000 евра. Ако може да се здружат двајца, тројца, до петмина, значи да користат до 30.000 евра. Значи, првиот до 10.000, другиот секој по 5.000, може да користи до 30.000 евра, за да отвори свој бизнис и да почне со работа. Досегашното искуство на службите покажува дека невработените лица од регионот на Гостивар имаат голем интерес за користење на активните мерки за вработување. Ова особено се однесува на грантовите и кредитите што се доделуваат за отворање на сопствен бизнис. На годишно ниво со такви мерки се опфаќаат околу 200 граѓани. Според податоците од Агенцијата за вработување, актуелно во гостиварскиот регион евидентирани се 9164 невработени граѓани. Меѓу нив најбројни се оние без никакво или со основно образование, како и среднистите. На листата на невработени во Гостивар има и 47 магистри на науки.